по присъединяването на лице, на лице место, от лицата, кои бяха на самото место, бяхме информирани дека во куќата живее по-стара жена, и а куќата беше во разпламтена фаза и постоеше можност за проширување на други куќи кои беа во близина. При пристапување на гасење на огнот, значи веднаш во облегување на куќата, внатре во внатрешниот дел, наидовме на лице запалено, кое беше зафатено од пламен. Пристапивме на негово гасење, само лицето не покажуваше знаци на живот. Веднаш повикавме и медицинска помош да дојде за превентивно, и натаму продолживме и пристапивме по гасењето на пожарот. Пожарот беше ставен под контрола,